Ќофтиња во крема сос со бело вино. Да, и тоа вака лесно. Денес правам ќофтиња во крема сос со печорки и бело вино. Едно од оние јадења што изгледа комплицирано, а всушност е многу едноставно кога го правиш со Термомикс. Прво ги подготвуваме ќофтињата. Во садот ставаме леб и го сомелуваме. Потоа додаваме кромид, макдонос и зачини и кратко ги сецкаме. Следно оди мелено месо, јајцето, малку млеко, сол и бибер. Термомикс ги соединува состојките рамномерно, без да ги премеси, што е клучно за сочни ќофтиња. Формираме мали ќофтиња и ги пржиме кратко на тава додека добијат убава златна боја. Не мора целосно да се зготват, затоа што ќе продолжат во сосот. Сега го правиме сосот. Во чистиот сад го рендаме пармезанот и го тргаме на страна. Потоа ставаме лук и шарлот кромид и ги сецкаме ситно. Додаваме путер и печорки и ги денстаме додека омекнат и пуштат арома. Се додава белото вино, кое му дава длабочина и богат вкус на сосот. Откако малку ќе испари алкохолот, додаваме павлака, зачини и ренданиот пармезан. Сосот станува густ, кремаст и неверојатно миризлив. На крај ги враќаме ќофтињата во сосот и ги оставаме кратко да се соединат со вкусовите. Резултатот? Сочни ќофтиња во богат кремаст сос со печорки, вистинско комфорт јадење. Ово оди одлично со ориз, компир или пире. Нашиот избор беше пире. А како го направив пирето во Термомикс? Тоа останува да го погледнеш во утрешното видео.